разбирница со која официјалноста да управа со советодавната служба, агенцијата за подршка на кој ќе биде поддржан од страна на... Од името на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и од моје лично име, сакам да ви се заблагодарам за вашето присуство на денешниот настан посветен на отпочнување на проектот за интегриран локален развој, финансиран од организацијата ФАО, каде што проектот е вкупна вредност од 275.000 евра. Целта на овој проект е да ги поддржиме политиките и мерките за руралниот развој, кои ги спроведуваме со цел да го подобриме животот во руралните средини и стандардот на живење на руралното население. Руралните заедници се соочуваат со бројни ограничувања, вклучувајќи непостоење на соодветна инфраструктура, ранливост кон климатските промени, ограничен пристап до финансии, минимална алтернатива за приходи во земјоделството, старење на руралното население и секако родовата нееднаквост. Соодветното креирање на руралните политики, на кои сме фокусирани во изминатиот период, е еден од нашите главни приоритети кои придонесуваат кон намалување на иселувањето на населението и нивно задржување во руралните области, а со тоа изголемување на земјоделското производство и намалување на увозот на земјоделски прехранбени производи. Како ресорно министерство, изминативе две години континуирано работиме на креирање на мерки кои ќе резултираат со подобрување на услови за земјоделско производство во рурални средини, што крајно ќе врие и на севкупната економија. Во ова прилика би сакал да ја потенцирам финансиската поддршка за младите земјоделци, кои што знаете дека според програмата за рурален развој се одвојуваат 10.000 евра во моментот преку промените во законот, очекуваме ова поддршка да ја зголемиме на 20.000, а со тоа се однесува дека ова е финансирано 100% од сумата. Со ова мерка се очекува долгорочно да влијаеме менување на старосната структура на земјоделските производители и спречување на трендот на депопулација на руралните средини. Но секако, за да успееме во зацртаните цели, потребно е и подобрување на условите за живот во рурални средини, а тоа ќе се постигне преку мерките од програмата за рурален развој наменети за општините. Владата на Северна Македонија обезбеди 38 милиони евра на ова намена за да обезбедиме рамномерен регионален развој и да сите места во државата го подигнат квалитетот на живот. Овие средства, општините, ќе ги инвестираат во капитални инвестиции за подобрување пред се на локалните патишта во руралните средини, инвестиции во канализациона инфраструктура, партнерно уредување во рурални средини, изградба и реконструкција на мостови за развој на одредени туристички точки кои што можат да бидат интересни како за домашните, така и за странските туристи. Сите 80 општини подготвија квалитетни капитални проекти, а голем дел од општините кои ги имаат подпишено договорите со платежната агенција, веќе ги реализираат инвестициите. За успешно спроведување на овие мерки е потребно интегриран пристап преку здружувањето на иницијативите за развој на локално ниво и активно вклучување на сите релевантни чинители кои ќе ги спроведуваат плановите за локалниот рурален развој. Воспостувањето на локални партнерства, познати како локални акциски групи, е еден од првите и најважни чекори. Во регистарот на Министерството за земјоделство се регистрирани 13 лагови, со чие воспоставување преку програмата за рурален развој се предвидени 13 милиони денари директна поддршка. Во моментот, само како информација, дека во платежната агенција се работат последните подготовки пред подпишување на договорите и доделување на парите кои што би можеле да ги инвестираат преку локалните самоуправи. Проектот за интегриран локален развој, кој ќе почне да го се спроведува деновите, има за цел да не подржи во напорите, да ги зајакне капацитетите на локалната власт, а се очекува да биде завршена во средината на 2021 година. За да се постигне програмски пристап на руралниот развој, проектот ќе избере две целни рурални заедници, во кои веќе се спроведува консолидацијата на земјоделското земјиште. Врз основа на утврдените потреби, проектот ќе помогне во поддршка на развојот на локална заедница, помагајќи им на малите земјоделски стопанства да применат одржливи технологии на производство, да инвестираат во мерки за прилагодување кон климатските промени,
да ги диверзифицираат нивните приходи, да пристапат до средства за механизација или друга опрема, да го подобрат вредностниот синџир и пристап до нови пазари. Со соодветна подршка и програмски пристап кон руралниот развој, избраните пилот заедници може да бидат модел кој потоа би се применувал и во други делови од земјата. За постигнување одржив локален развој, обезбедување храна и ублажување на руралната сиромаштија во Северна Македонија. Со ова би сакал само да честитам и да успешно да го реализираме проектот, иако знам дека подолго време се подготвуваше, дојде денот кога и ова ќе започне. Благодарам